три, четири. Јас, Џим, Џо, Марвин, Дарвин и Кевин бевме во амазонската шума, или поточно прашума. И првиот ден јас, Џек и Кевин се оддалечивме 1 километар од кампот, да се надеваме дека ќе го најдеме тој пајак што е отровен и треба да го однесеме на аутопсија. Но за жал, од нигде и никаде излезе една горила. И Кевин ме поттурна на страна, но Џек се турна страшно да се бори, храбро да се бори за да ја победи горилата. И сѐ што се случи беше, слушнавме коски како крцкаат. Потоа, следното што го видовме беше, Џек беше долу на земја. Си мислевме дека е умрен. Вкочанети стоевме таму, кога во еден момент тој ја поткрена раката и рече дека е уште жив. Во истиот момент излезе стампедо од нигде и никаде. Го прегази, беа слонови, жирафи, сѐ што не можеш да најдеш во прашума. Не знам ни од каде дојдоа. Во истиот момент едно дрво падна. А потоа, кога таман тргнавме за да му помогнеме, излезе громна и го спржи на земјата. Беше мртов, 100%. Но сепак мрдна два-три прста. Во истиот момент метеор падна, направи голем кратер и почина. Сѐ што остана од него беше оваа капа и неговиот прст. За жал,